Отидов во една продавница и во женскиот дел ми се појавија пред мене бебешки кондурчиња кои што ги купив. Тоа беа женски, на никого не ги кажав, само си ги купив и си ги ставив во плакар. После отидов, земав тест, тоа беше првиот пат, беше бледо, бледо розова црта и реков, не, ова е нешто, пошто и претходно сум имала позитивни тестови. Мислев дека не е тоа. Помина некој период од недела дена, така нешто, отприлика две. Се сеќавам, бев на турнир кај Тадеј. Го гледам и мене одеднаш ми се јаде банана, ми се јаде, не знам, Кока-колата уствари ми се згади, ја многу обожавам да пијам. И викам, овдека нешто е чудно, и сите као, еј, абе чудна си ми, чудна си ми, бе, ни на крај памет. И уствари, дента, кога отидовме да купиме тест, мене ми текнува дека јас правев тест и дека тој беше позитивен и дека јас треба да го повторам. Земавме тест, Таде полабави, поопуштени, мислам дека во животот не сме биле. Значи, он си редеше лего коцки. Јас си отидов, ја гледам две црти, мене, значи, буквално, онака, не ми се верува дека е тоа тоа.